Приведени 11 лица, од кои 7 полициски службеници, бидејќи овозможиле на најмалку 5 странски државјани кои незаконски престојувале во државата да го регулираат својот престој. Извршени се претреси на 15 локации во Скопје, Штип и граничен премин Долно Блаце. При тоа приведени се 11 лица, а 2 лица се недостапни на органите на прогонот. За 3 лица постои основано сомнение дека сториле продолжено кривично дело, примање награда за противзаконито влијание. 2 лица сториле продолжено кривично дело, примање подкуп, додека на 5 мина им се става на товар дека сториле по едно кривично дело, давање подкуп на едно лице дека ја злоупотребило својата службена положба и овластување и сторило кривично дело, употреба на исправа со невистинита содржина. Едно лице сторило кривично дело, злоупотреба на службената положба и овластување и едно лице сторило кривично дело, фалсификување исправа. Според содржината во диспозитивот на наредбата, осомничените физички лица од месец јануари до месец април годинава во Штип со искористување на своето предпоставено влијание врз осомничените полициски службеници од граничен премин Блаце, инспектори од секторот за странци во Штип, со кои имале претходно воспоставени пријателски односи. Во најмалку 4 наврати овозможиле на најмалку 5 странски државјани кои незаконски престојувале во државата непречено да го регулираат својот престој. Осомничените физички лица за определена награда посредувале и преземале дејствија со цел турските државјани чиј рок за одобрен престој заради студирање им бил истечен да се стекнат со дозвола за одобрен привремен престој во државата. Осомничените полициски службеници, прифаќајќи го влијанието од посредниците со намера да прибават за себе имотна корист, ги пречекориле границите на своите службени овластувања и не ја извршиле својата службена должност. Имајќи предвид дека незаконскиот престој согласно одредбите на Законот за странци е прекршок за кој е предвидена прекршочна санкција, глоба во износ од 50 до 250 евра во динарска противвредност, осомничените го оштетиле и буџетот на државата. Јавниот обвинител, имајќи ги во предвид околностите, оцени дека се исполнети условите и до судија на претходна постапка при Основниот кривичен суд Скопје ќе поднесе предлог за определување мерка притвор за 5 мина осомничени, додека за 8 лица предлог за определување мерки на претплазливост.